Да беше ова снимка од вообичаено сончево априлско попладне, глетката и атмосферата низ Гостивар ќе беа сосема поинакви. На топлото време градот ќе вриеше од луѓе, кој излезен за прошетка, кој на пат кон дома од работа. Но Гостивар, како и целата Македонија и поголемиот дел од светов, периодов живее во услови на пандемија на коронавирус и сончевите денови имаат поинаков тек. Од 16 часот почнува полицискиот час. Улиците се празни и пусти. Наместо раздвиженост од граѓани може да се видат само по некое куче и гулабите на градскиот плоштад. Полициски екипи вршат контрола колку се почитува ограничувањето на движењето, а комуналните работници не престануваат да се грижат за хигиената во градот. Сега имаме и две други смени, почнуваме од 2 до 8 и од 2 до 20 и од 21 до 3, 4 сабајле. Така да, нашите вработени од јавната хигиена сат на терен и ги прават сите тие обврски што ги имат. После 21 часот ние се организираме и со три групи. Значи, првата група се работи со чистење, втората група со миење на патиштата и третата група со дезинфекција на сите патишта. Пред нас е викенд со целосна забрана за движење на граѓаните, која започна денес во 16, а трае до 5 часот наутро во понеделник. Општина Гостивар отвори телефонски броеви на кои граѓаните може да се јават и да побараат набавка на неопходни лекови или други продукти, кои општински мобилен тим ќе им ги дистрибуира до дома. Притоа, трошокот за набавка го покрива самиот граѓанин, а доставата е бесплатна. Телефонските броеви се 072 577 713 и 072 577 741. Иста услуга овозможува и мобилна екипа на Општинската организација на Црвениот крст во Гостивар.